Утре не очекува променливо облачно време. Во првата половина од денот, всушност во предпладневните часови, ќе имаме стабилна временска состојба, ќе се задржи променливо облачно со сончеви периоди, но веќе околу пладне, особено попладне, ќе има извесно зголемување на облачноста, поточно во втората половина од денот подрачјето на Македонија ќе потпадне под влијание на циклонска активност. Така што кон крајот на денот, во ноќните часови кон сабота и особено во сабота преку ден, не очекува всушност нешто понестабилна временска состојба со поинтензивни процеси. Во текот на утрешниот ден максимумот нема многу да се разликува, така што преку ден во Скопје со температура до 23 степени, Куманово 21, Велес 22. Овие врнежи кои што ги гледаме, утре повеќе ги очекуваме во втората половина од денот. Утре ќе биде и мошна ветровито со повремено засилен ветар од јужен правец. Прилеп 23, Битола 24, во Охрид утре топло преку ден, со максимална дневна температура до 21 степен. Гевгелија 24, Кавадарци и Дојран 21, Струмица утре исто релативно топло, овде максимум до 23 степени, како и во Свети Николе, топло и во Штип преку ден до 24, но и овде нестабилноста повеќе очекуваме во втората половина од денот. Крива Паланка 22, во Виница и Берово максимум до 21 степен. Како што реков, во ноќните часови кон сабота и во сабота преку ден очекуваме да има поголема нестабилност. Локално со поизразени процеси, поинтензивни врнежи во делови од земјава и со количина на 30 литри на метар квадратен воден талок. Ќе биде ветровито за време на цел викенд, со што ветерот во делови од земјава ќе дува со брзина и над 70 километри на час. Во сабота за некој степен пониска дневна температура, максимумот од 13 до 20 степени. Во недела со нешто послаби процеси, променливо облачно со сончеви периоди и забележуваме повторно пораст кај дневната температура, но со нешто пониска утринска температура. Недела минимум од 2 до 10, максимум од 16 до 23. Веќе во понеделник стабилно време со сонце и дневна температура во интервал од 17 до 24 степени. Ви благодарам на вниманието и пријатно.